Македонските граѓани прво ќе се едуцираат, па ќе следува вакцинација, велат од Министерството за здравство. Свесни се дека постојат различни мислења и теории кои се шират низ социјалните мрежи, па затоа се подготвува кампања за едукација и информирање на луѓето. Вакцината нема да биде задолжителна и граѓаните сами ќе можат да одлучат дали ќе ја примат или пак не. Земјите се подготвуваат за вакцинацијата. Владите низ светот се соочуваат со дилемата дали, ако е мал бројот на луѓе кои ќе се вакцинираат доброволно, треба да воведат задолжителна вакцинација. Кај нас на оваа тема сѐ уште не се размислува. Од Министерството за здравство велат дека остануваат на ставот оти вакцинацијата треба да биде доброволна, секој сам да одлучи дали ќе се вакцинира. Македонија ќе добие вакцини за 400.000 луѓе. Планот за имунизација е во завршна фаза, вели министерот за здравство Филипче. Препораката е први да бидат вакцинирани здравствените работници, вработените во војската и полицијата, сите јавни службеници, во јавниот транспорт, хронично болните. За разлика од кај нас, земјите од соседството веќе со подготвен имунолошки план како ќе ја спроведуваат вакцинацијата, иако и тие го чекаат одобрувањето на вакцините од Европската агенција за лекови. Доктор Бенард Кајич од Хрватскиот институт за јавно здравје рече дека вакцината ќе пристигне во четири квартални испораки и дека со секоја испорака ќе се зголемува количината на вакцината, а направен е и план за нејзина дистрибуција. Prioritetne skupine za cijepljenje u ovim prvim količinama, odnosno u toj prvoj fazi cijepljenja su korisnici domova za starije osobe, djelatnici domova za starije osobe i zdravstveni radnici. Тој додаде дека во следните фази ќе се вакцинираат постарите лица кои не се во домови и лица со хронични заболувања, но предност мора да имаат најризичните групи. Ćemo sada imati dovoljno cjepiva stvarno za cijepiti oko 85% cijelog odraslog stanovništva, jer izgleda da će svi uspjeti već u prvom kvartalu sljedeće godine registrirati se. Имунизацијата од 1 милион луѓе месечно е вклучена во владиниот план на Грција, објавија грчките власти. Во исто време, државниот министер вели дека нема да има примање на дозите доколку не постои апсолутна сигурност за тоа. Лекари, медицински сестри, болничари, полицајци ќе бидат првите кои ќе се вакцинираат по Нова година во Бугарија, предвидува националниот план за имунизација. Ваксините ще бъдат доброволни. Всеки български гражданин, който пожелае да се ваксинира, ще има тази възможност да го направи. Те ще бъдат абсолютно безплатни за всички български граждани. И во соседна Србија вакцината е незадолжителна, но испитувањата покажуваат дека само една четвртина би се вакцинирале.